Сакам да кажам дека ова на крај нема да има никаков ефект. Некои телевизии, албански интелектуалци кои што беа високи функционери во СДСМ се обидуваат да го представат Заев како нова фигура која ќе ги реши проблемите. Пак ќе кажам, станува збор за шпиони и удбаши, како Мерсал Билјарли и други, кои што беа на високи функции во владите на СДСМ. Оваа политичка ситуација на крајот ќе заврши без успех. Затоа јас вечерва сум тука на јавноста да им гарантирам дека нема никакви компрометирачки материјали за ДПА и ќе докажеме дека нема никаква соработка меѓу ВМРО и ДПА или било каква контрола од ВМРО или обратно. Толеранцијата која ќе се прави кон Македонија е под секоја цена да се зачува стабилноста, но и тие добро оценуваат дека како што истакна лидерот на ДПА, вчерашните Джелати, Црвенковски, Верушевски, Заев не можат да станат преку ноќ жртви. Спомнав и предходно дека ви гарантирам со живот дека такво нешто нема, но болни луѓе заедно со Заев и нивните монтажи мене ми се како прашина на рамо и тоа воопшто не ми остава одреден впечаток.